чужди гроб си плаче. Со чужди цар се радвале. Майка Македония на цел свет ке му докаже. Александър е цар македонски. Грешеле, на чужди гроб си плачеле, со чужди цар се радвале. Майка Македония на цел свет ке му докаже. Александър е цар македонски. Почитувани слушатели, добро вечер, еве на повторно обрановите на гласот на Македонија радиостаница, која емитува 24 часа на програма на Мајчин Македонски јасик. Со вас се Ѓорѓи и Поне. Во текот на емисијава ќе имаме вести и актуелности, а секако тоа ќе биде пропратено и со убава музика од гласот на Македонија. Во продолжение да ги проследиме вести во нашето студио. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ професор доктор Христијан Мицковски заедно со подпредседателот Александар Николовски денес во посета на Будимпешта оствари средба со премиерот на Унгарија и председател на сестринската партија Фидес Виктор Орбан. На средбата се разговараше за Европската унија и интеграцијата на Македонија. Председателот Мицковски го истакна ставот на ВМРО-ДПМНЕ македонскиот народ дека интеграцијата е необходна, но таа да биде достоинствена и со зачувување на идентитетските обележија на народот. Забележено беше дека Македонија и Европската унија ги очекува најтешка зима во историјата, со големи потешкоти на енергетски план. Во снабдувањето со енергенти, председателот Мицковски нотираше дека владата во Македонија не ги прави потребните чекори во справување со енергетската криза. Не се обезбедуваат навремено јаглен, мазот, газ и нафтени деривати, туку кога ќе дојде пикот на кризата се даваат големи суми на пари, неколкукратно над тоа што можело да се потроши ако навреме се обезбедат истите тие ресурси. Исто така, нотирана беа и предизвиците од мигрантската криза, која е проблем како за Македонија, така и за Европската унија. Пожарот кај Богданци утрово беше ставен под контрола, но попладне во избумна нов. Во источниот дел од полигонот Кривола гори, ниска стаблешта шума на непристапен терен, а во гаснењето пред малку се вклучи и армејски хеликоптер. Пожарот го зафати армејскиот полигон Криволок, избунувал на стариот полигон за атомско-биолошко-хемиска одбрана. На непристапен терен за пожарот, кој што е од поголем обем и најверојатно избунувал во ноќните часови, се известени и на надредените во армијата на Македонија, пошто е побарана интервенција на хеликоптер заради непристапачниот терен. Во овој момент нема интервенција на истиот од терен, затоа што противпожарните служби засега немаат информации колку е безбедно, бидејќи се работи за полигон кој се користил за вежби и на него има и минско-експлозивни средства, вели јавуваат од противпожарната. А попладнево пак изгаснат е пожарот кој од вчера го зафати атарот на селото Гевато во општина Богданци.
По целовечерната борба со огнената стихија, во чие гасење се вклучи армискиот хеликоптер. Но, жители на селото и понатаму стравуваат повторно да не се разгори жарището. Сведочат како селото било во обрач од огнот, а се слушале и експлозии. На терен и понатаму се пожарникарските екипи и доброволци од соседните општини Дориан и Гевгелија и Кавадарци. Пожарот кој избумнал кај Гјавато и околината во првите неколку часа имаше опасност по куќите во селото, но и блискиот ветер, ветерен парк и станицата за вода, која е дел од системот за полнење со вода во Доранското езеро. Големиот поддржувач на Социјалдемократскиот сојуз Иванов со јавни закани до новинарите за заспи ако можеш. Баш ја чекам вашата бесилка. Новинар Зоран Иванов, кој заедно со Бранко Тричковски, Ненат Јовановиќ и Катерина Колозова, важи за главен полугон и поддржувач на контроверзните одлуки на владата на Социјалдемократскиот сојуз со јавна закана за новинарите на емисијата Заспи ако можеш. Иванов во дебата на Фейсбук во пост на Драган Милосављевиќ на новинарот Горан Момировски му пишува дека едва чека да ја види нивната бесилка и тоа јавно. Вакви закани кон новинарите на Заспи ако можеш, Момировски и Милосављевиќ не се нови, но за прв пат се случува од страна на човек кој бил подпарол на владата на Социјалдемократскиот сојуз, директор на Државната агенција во време на Социјалдемократскиот сојуз и председател на надзорен одбор на Државната агенција МИА. Иванов знае дека против Милосављевиќ и Момировски има поднесено две кривични пријави од Агенцијата за разузнавање, а самиот Момировски има уште пет кривични пријави од власта на Социјалдемократскиот сојуз. Кој ќе ги беси јавно Милосављевиќ и Момировски, Иванов не кажува. Апологетот на Социјалдемократскиот сојуз сигурно не мисли на јавна бесење врз основа на досегашните или било кои кривични пријави и неверојатно зборува за некакви други план на кој би се извршил надвор од законот затоа што во Македонија нема законска казна со бесење. Кој ќе ги беси новинарите на Заспи ако можеш, Иванов ќе мора да каже и пред соодветните органи на државата кои ги контролира партијата Социјалдемократскиот сојуз која тоа го брани. За заканите, за бесење, за сега молчат и Оздруженијето на новинари на Македонија и ОНМАН и другите организации на новинари и човекови права. На социјалните мрежи се шири апел за помош на наши сограѓани кои бараат жена која е исчезната на 24.7. околу 13 часот во село Валдаченто во близината на Фурнатен. Според напишаното на ќерката на исчезнатата жена, последен пат била забележана облечена во портокалова мајца и црни патики. Оставен е и контакт телефон во случај ако некој ја примети или ја види исчезнатата жена во Скопје. Финансиска врши притисок врз обвинителството и обвинителката за гонење на организиран криминал и корупција Вилма Русковска оцени дека со преставката од финансиската полиција се врши притисок врз обвинителството и судот. Таа за Дојче Веле изјавила дека преставката била испратена уште минатиот вторник, само еден ден откако обвинителите го започнале претресот во државната институција. Тоа што информацијата се споделува со јавноста една недела подоцна, според Русковска представува директен притисок врз нивната работа во отворената предистрага. Со оглед на тоа дека преставката е поднесена минатиот вторник до обвинителот Јолевски, незиното соопштување сега во јавноста го сметам за директен напад на обвинителството и судот, вели Русковска. Откако минатата недела истражителите од обвинителството за гонење на организиран криминал извршија
претреси, во финансиската полиција, според финансиската полиција, упатија и преставка до јавниот обвинител Љубомир Јовевски. Сметат дека обвинителството треба да побара информации кои би им биле доставени, а не да прави претреси согласно анонимни пријави и без индиции. На тој начин, од финансиската полиција која ја води Арафат Муареми, сметаат дека обвинителството предводено од Вилма Рускоска им го руши угледот и ним и на директорот. А исто така предизвикува и намалување на довербата кај луѓево во правосудниот систем и рушење на темелите на една правна држава. Единствено што доби Бугарија од францускиот предлог за деблокирање на евроинтеграцијата на Македонија е вклучувањето на бугарите во уставот на земјата пред почетокот на преговорите по кластери. А не како што сакаше Скопје пред завршувањето на преговорачкиот процес за членство оценува бугарскиот портал Факти БГ во коментар посветен на почетокот на преговорите на земјава со Европската Унија. Според авторот на коментарот, освен ова, Бугарија не успеала да го заштити нејзиниот став за македонскиот јазик, а не добила ни доволно гаранции за спроведување на барање поврзани со имплементација на договорот за добрососедство и пријателство од 2017 година. Како тогаш можеме да претпоставиме дека предлогот е добар за нас? Де факто, овој предлог е мачка во вреќа и само крајно неодговорните национални нехлистички можат врз основа на достапните информации да тврдат дека е добар, оценува Факт БГ. Според порталот, чиста манипулација на представниците на властите во Софија е тврдењето дека со францускиот предлог се заштитени бугарските интереси со преседанот меѓу државни билатерални односи да бидат вклучени во европска рамка за преговарачки процес. Но, вистината е дека нашите интереси воопшто не се заштитени во целост, бидејќи нема експлицитно вклучување на сите барања од протоколот 4+1, туку реално само на две од нив за вклучување на бугарите во уставот на Македонија и за ограничување на јазикот на омраза и дискриминација. Без прецизирање. Проблемот со одбивањето на Македонија да ја објективизира историјата и да престане со фалсификатите, менувањето на учебниците и таблите и рехабилитација на жртвите од комунизмот не се експлицитно споменати. Во однос на јазикот предвидено е подпишување на некои еднострани декларации, кој се јасно во мултиреперспективна насока, бидејќи во спротивно тоа би биле една заедничка декларација која не би била во наш интерес, заклучува Факти. Според порталот не се точни ниту тврдањата на бугарските власти дека пристапните преговори може да бидат прекинати во секој момент доколку се утврди неисполнувањето на договорот. Теоретски можеме да ставиме вето на секое поглавје од преговорите, доколку имаме потребни аргументи. Сепак, повеќето поглавија, Царинската унија, Економската унија, Социјалната политика, Енергетиката, Земјоделството, Статистика, Рибарство, Животна средина, Финансиска контрола и така натаму, немаат никаква врска со нашите барања, се додава во текстот. Според авторот на коментарот, во пракса само мал дел од бугарските услови, но дури тоа не е сигурно, ќе може да бидат опфатени само во поглавијата образование и култура, регионална политика, надворешни односи и фундаментални вредности. Но, нема да можеме да бараме ништо конкретно или суштинско во текот на преговорите ако нашите барања во нивниот целосен обем не се експлицитно вклучени во преговорачката рамка, се заклучува во коментарот на Факти БГ. Македонија очекува енергетска најтешка зима во последниве децени. Идниот месец се планира прогласување на кризна состојба, но рестрикциите не се очекуваат. Министерот за економија Крешники Бештичи
вчера рече дека третиот блок на рек Битола ќе биде ставен во производство на 1 октомври наместо 15 ноември, како што првично било планирано, и за тоа се направени сите подготовки. На рек Осломе ќе му се направат потребни ремонти за од септември да биде во функција. А следната недела ќе биде ставена во функција една од постройките на термоцентралата во Неготино. Европската банка за обнова и развој пак обезбеди 100 милиони евра, од кои за АДЕС ЕЛЕМ ќе може да се купува јаглен и мазот. Според Бектеши се прават напори електросистемот на Македонија да обезбеди сите потребни на домаќинствата и на 67.000 микро и мали компании кои се на лигурираниот пазар. Малите и микрокомпаниите на некој начин се субвенционираат од државата. И за нив цената на електричната енергија се движи од 205 до 210 евра за мегават час, што е двојно пониска од пазарната. Само 4500 компании се на слободниот пазар, од кои повеќето има договори за набавка на електрична енергија со пониски цени од пазарната. Производите на струмички мамас, во спротивно со фамилијата Заеви, во собственост на фамилијата Заеви, се продаваат во Русија. Додека екс-премиерот Зоран Заев повикува на антируски мерки, за себе и својот профит работи поинаку. Значи, НАТО во срцето, рубли во джепот. Така и насловот. Социјалдемократскиот сојуз бега од соочувањето на референдум, бега и од избори, Социјалдемократскиот сојуз се плаши од народот. Социјалдемократскиот сојуз знае дека предлогот кој го туркаат на чело со предавникот Ковачевски е штетен за Македонија и значи бугаризација на државата, и затоа бегаат од референдум. Социјалдемократскиот сојуз знае дека ако народот излезе на референдум, ќе биде масовно против бугаризација и асимилација која ја турка Ковачевски. На граничниот премин Табановце за влез во државата се чека. Хакери презеле државни документи на Албанија. Дел од Социјалдемократскиот сојуз избегаа од истите причини и од избори. Социјалдемократскиот сојуз знае дека народот не ги поддржува. Социјалдемократскиот сојуз се во борба за гола власт ден повеќе. Народот ги прочита. ВМРО ДПМН е заштитник на народот и нема да дозволи негова асимилација. Зато референдумот е вистинската опција која ќе гарантира излез од хаосот во кој власта ја втурна државата. Народот не дозволуваат бугаризација, асимилација, негација на идентитетот, јазикот и историјата, се вели во сообщението на ВМРО ДПМН. Павле Трајанов, на лидерот на Демократскиот сојуз, кој се уште еден од владеачкото мнозинство и покрај делот на гласување, несогласувањето, смета дека не треба да има референдум, туку партиите да се дадат за избори. Тој посочи дека владата нема да организира референдум во врска со францускиот предлог. Според него, наместо референдум, владата, односно партиите и пратениците, може да одат на предвремени избори и да бараат поддршка од народот. Преговарачката рамка доби поддршка од 68 пратеници, пошто владата даде согласност на пакетот за меѓувладината конференција за започнување на скрининг процес, кој треба да трае околу една година и 6 месеци. Период во кој треба да се внесат бугарите во уставот и да се имплементира обврските дефинирани во протоколот. Формално правно за започнување на преговорите и отворањето на кластерите треба да се одрази и на нова меѓувладина конференција помеѓу Македонија и Европската Унија, рече тој во локалното радио. Трајанов додава дека наместо референдум, владата, односно партиите и пратениците, можат да одат на предвремени избори и да бара поддршка од народот, меѓу другото и за преговорачката рамка и политиките кои ги имплементираат, смета Трајанов.
Социјалдемократскиот сојуз, ако смета дека е со нив народот, не треба да се плашат и нека излезат на референдум и само на тој начин ќе се знае дали тие се во право или ВМРО-ДПМНЕ. Изјави председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски на денешниот настан на демократските сили на ромите. Одговарајќи на новиновско прашање, при што истакна дека против референдумот се само Социјалдемократскиот сојуз и нивните инсталации во опозицијата, додека целиот народ бара референдум. Што се однесува до дебатата, во јавноста има една чудна состојба, а тоа е дека противници на референдумското изјаснување на народот се власта и оние инсталации на власта во опозиција. Тоа е една чудна ситуација која ги обединува тие инсталации на власт во опозиција и помеѓу македонскиот народ и самата власт. А сите останати, огромно мнозинство, без разлика на етничка припадност, се за да имаме референдум, истакна Мицковски. Мицковски посочи дека за референдумот добиле поддршка и од Извршниот комитет на Централниот комитет на партијата и во следниот период следат консултации со експерти и јавноста тоа како ќе биде референдумот и кога ќе се би се одржал. Со таков став излегов пред Извршниот комитет и Централниот комитет на партијата зашто добив и недвосмислена поддршка. Во период кој следи ќе проложам консултации со експертите во јавноста околу тоа каква форма ќе биде референдумот, рече Мицковски. И кога би се одржал? Кој би го поднел, дали претениците, дали 150.000 подписи, дали ќе биде референдум предходен или последователен, дали ќе се однесува на преговорачката рамка или на делот од преговорачката рамка кој се повикува на билатералниот договор со Бугарија и изворот на проблемите, тоа е протоколот, изјави Мицковски. Мицковски потенцираше дека референдумот треба да го заштити македонскиот идентитет и дека ова влада, која нема никаков кредибилитет, нема право да преговара и нема право да подпишува договори. Изјави Мицковски. Буки 13 е хоспитализиран поради влошена здравствена состојба. Можно е да биде и опериран. Бојан Јовановски е во градската болница Свети Наум Охридски. Објави А1. Се размислува да се преземат оперативни зафати поради влошената здравствена состојба. Муарем реагира на изјавите на обвинителката Вилма Рускоска, која тврди дека представката за претрес на просториите на агенцијата е поднесена минатиот вторник од обвинителот Любимир Јолевски, а незиното сообштување сега во јавноста го смета за директен притисок врз работата на обвинителството и судот. Уште кога го подпишува сообштението, свесен бев дека Рускоска ќе го злоупотреби институтот на наводен притисок врз институциите, но сепак обвинителките штитењето на своите права и правата на управата за финансиска полиција од неосновани и незаконити действија и реакција до надлежните органи е моја обврска и по уставот и по законите реагираше моја реми. На денешен ден родена е најмладата партизанка НГ Дуња свирепо убиена од бугарските фашисти. На 25. јули 1925. година во Скопје родена Невена Георгиева Дуња. Млада македонска партизанка во Народно-слободителната војна, која загинала на 6. декември 1942 година кај Велешкото село Папрадиште, кога партизанскиот одред Димитар Влахов бил нападнат од бугарската полиција. Дуња е учесник во Народно-слободителната борба од почетокот, односно од 1941 година, и на 16 години била најмладата партизанка во првиот скопски партизански одред и прва жена партизан во партизанските одреди на Македонија. Дуња станува борец на скопскиот партизански одред при неговото создавање на 22 август 1941 година.
по расформирането на одредот во ноември 1941 таа заминала во Велес, а потоа во Струмица. Помагала во подготовките на струмичките партизански одреди во сел во летото 1942 година. Во мај 1942 година во отсутство таа била осудена на 7 години во строг затвор, а во септември 1942 година станала борец на Велешкиот партизански одред Димитар Влахов. Загинала во судар со бугарската полиција и велешката контрачета, откако тешко ја ранеле и ја отсекле главата. И ставена на кол, ја шетале низ велешките села за да се заплаши во стани народот. За страв пак на народот, на Велес, незината глава ја ставиле во еден централен излог. Во чест на негова Невена Георгиева се испеани неколку песни од Народно-ослободителната војна, меѓу кои си песните Пополе одат Аргати и пуста останала таја контрачета. Од спортот да подсетиме дека Алтона Маджик Вардар ма гостуваше на Саут Мелбурн, загуби со 2:0 и после 23-то коло Алтона Вардар е на 10-то место со 23 бодови. Во идното коло Алтона ја пречекува екипата на Бентли Гринс, тоа е во сабота на 30 јули со почеток во 6 часот на вечер. Да му посакаме успех на Алтона. Додека пак Джило Македонија и Спрингвел Иглс надпреварот е одложен, а индиот надпревар Македонија му гостува на Дафтон со почеток во 3 часот. Престон Македонија забележа победа од 2:1 со екипата на Вестерн Јунајтед. Во иното коло Престон Македонија пречекува екипата на Мелбурн Сити со почеток во 8 часот на вечер на Битико на резерв. Престон Македонија е на второто место со 43 бодови, значи директен судир меѓу првиот и вториот, на вистина тој ќе биде добар надпревар, додека Джилон Македонија го задржува 10-то место со 21 бод и им посакуваме успех на сите македонски тимови. Да подсетим и дека една мала промоција имаше на стадионот на Престон, екипата која последен пат ја одбележа титулата, односно ја освои титулата на премиер лигата на Викторија пред 20 години, повторно дојдо тие исти играчи кои настапуваја за Престон и беа заедно на стадионот со нивните дечина. Тоа е многу добро нешто. Времето во Македонија. Во право лето во Скопје 38, Битола 36, Крива Паланка 37, Прилеп 36, во Охрид 33, Кичево 34, во Штип 38, во Берово 32, во Дјевѓелија 39, Солун 40, во Дебар 37 степени. Значи леп се печи, жешко. Курсната листа на Народната банка на Македонија гласи 1 австралијски долар 41.90, еврото 61.50, американскиот 60.35 македонски дени. Во приватните менувачници австралијскиот е продажен 42.61, еврото 61.80, американскиот 62.11. We'll be right back.
što bikini sam po more široko so para hodite tamo go prečeka minister od pardo so generali te Sojuske prava, Sojus dušmanski, protiv žalna Makedonija. Farlaja, koji na kralo tje puka. Toka pravea, kocka farlaja, koji na kralo tje puka. Kocka mi padna na vlago crnozemski. Male rozna, kocka mi padna na vlago štipjančeto. Kaš mi vlado, puken vrat se sede, pištol vnatre mu stavi, pištol vnatre stavi, počna pata pravi, sad o kralo ta dojdi. Buketot kuršu mi vrčat, kral od mrtov padna. Slušaj bre kralu, Aleksandar, eve ti ja Makedonija, neka razbere cela Evropa, teka postoji Makedonija. Makedonija, a ne južna Srbija. Thank you.
što je ispolni Vlatko Miladinovski. Ги започнуваме преговорите онака како што ветивме со заштитен македонски јазик и идентитет. Се е направено пред се заради нас, за нашите луѓе и за нашите деца да живеат подобро и да живеат како сите останати европски народи, порача вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич. Де јуре и де факто процесот започна на 19 јули кога ја одржавме и првата меѓувладина конференција која ја означува последната етапа од нашиот пат кон полноправно членство во Европската унија, рече Маричич на денешната пресконференција во владата.
Тој нагласи дека тоа е наша стратешка определба и од осамостојувањето на државата која станува реалност по 21 година од подпишувањето на договорот за стабилизација и асоцијација и 17 години откако го добивме статусот кандидат за членство во Европската унија. Маричис истакна дека веќе 45% од македонското законодавство е усогласено со европското и додаде дека постојано се зголемуваат капацитетите за превод на македонски јазик. Процесот на скринингот објаснува вице-премиерот официјално за Македонија и за Албанија почнува во септември, а треба да заврши до ноември следната година, согласно временската рамка на Европската комисија. Скринингот се состои од две фази. Објавувачки скрининг, каде Европската комисија на државата кандидати им ги презентира клучните правни акти за секое поглавје, и билатерален скрининг, каде земите кандидати го презентираат степенот на усогласеност на националното законодавство во согласност со презентираните акти на Европската унија за време на претходната фаза, но исто така и на институционалните капацитети и спроведувањето на законите, истакна Маричич. Првиот скрининг извештај за Македонија ќе биде објавен во март 2023 година. Тогаш ќе се знае колку земјава напредува во делот на скринингот и во согласувањето со акто, односно со правото на Европската унија и низините политики. Вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич вели дека скринингот ќе покаже до каде сме во однос на Европската унија и што треба да се преземе. Првата област ќе зависи од три важни документи за кои Македонија чека препораки од Европската комисија како да се подготви. Временската рамка на скринингот, прегледот и билатералниот скрининг на за 33 поглавија предвидува 6 области кои мора да се спроведат во следниве 16 месеци. Кластери за преговори се следниве: област 1 темелни вредности, област 2 внатрешен пазар, област 3 конкуренција и инклузивност, област 4 зелена агенда и одржлив развој, област 5 ресурси, земјоделство и кохезија. Област 6 надворешни односи. Владата се уште не одлучила кои ќе бидат технички и политички преговори за преговарач за водење на процесот, бидејќи методологијата за преговорите и членството е променето од 2018 година, кога беше поставена преговарачката структура со Европската унија. Владата до крајот на месецот ќе треба да одлучи за новата структура, во која според Маричич треба да бидат вклучени и надлежните институции како Министерството за правда, Министерството за внатрешни работи, Министерството за финансии, Министерството за информатичко општество и администрација, Државниот завод за статистика и собрание. Thank you.
24 часа на програма на Майчин Македонски јазик. Георгија, пред малку прочитавме овие пријателиве твои, Ковачевски, Бујар Османи, Маричич, устите му фатија пења, откажување дека готово и отпочнаме преговорите, дека се во најдобар ред, се е заштитено. Македонија ќе цвета, ќе види мет и млеко. Да. Боне, добро вечер. Дал ти Бог добро здравје. И добро вечер до нашите слушатели.
има многу да говориме, но овие што ја слушаме не треба ние да ја слушаме, зашто тие се мајтапат со македонскиот народ, оти мисле македонскиот народ нема памет, и како се гледа македонскиот народ навикна на овие лаги и седи ги слуша. Тие рекоје почнуваме преговори. А пред 4 години имаја почната да говоре тие. Така или не? Да. И още почнува сега. И друго се не боле. Говоре, кој што ти реко, оправе македонски народ будала и говоре оти македонскиот јазик е бетониран. Зашо е бетониран македонскиот народ? Јазик. Тој, извини, јазик, зашо е бетониран? Кој го бетонира? И дали треба да го бетонира? Сеја тоа е работата. Затоа боне некој пат не може да се истрпа и префрла малце повеќе. И некои слушатели може да се... Знаеш ти. Но, таа е суштината. Кој може да ти каже шо јазик ти сакаш да зборуваш? И како сакаш да го кажваш? И дали е твој или не е твој? И идентитет, и историја. Кој е тој што може да направи тоа нешто? Ако ти можеш да ми направиш тоа мене, јас треба да може да направи тоа на тебе. Јас не можа да се смира никогаш, боле. Оти, гледаш еди работи што се праве, знаеш која е вистината, а не можеш да се изразиш. И пулиш наши луѓе, учени се, не знае да се одбране, боле. Ма тие не се наши. Но, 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 јас говора за нашите. Јас говора за луѓето што и клаве да прави дебата. Албанец и македонец и клаве да прави дебата за Македонија. Боле, јас акуси таму да ми рече мене. Седни туа да говориш со вој албанец за Македонија. Јас не седам да говорам со него. Не, јас ке може, ке седна, ке говориме за Албанија, не за Македонија. Шо да говориме за Албанија, боле? За Македонија. Тие луѓе, не се, 2001 година, шо и кренае пушките да убиве македонци, за да не избрки од нашата земја, така или не? Не ја мрдај глава да речи да те слушне. Да, бе, да. Чека, ама се, јас ти дозволам ти да дискутираш. Знаеш, така е. И сега... Сакаш да кажеш како конј за зоб да не мрдам. И сега, не клаве да говориме со ниме и на нему да дое право да продаваме Македонија. Тека е логиката туа, боле. Дали ли некогаш македонскиот народ ќе се разбуди? Тоа мене ме плаши. Дали македонскиот народ ќе се разбуди? Јас како што гледам, нема. Кога дојде до овоа нешто, ништо не остана македонско. Дадено е боне, ама не дадено законно. И затоа овие се боре сега. Ти, да дојди премиер, кандемиран, премиер, тој е кандем. Ако чинеше, сакаше да одржи таму, на местото, така не. И ми рекој, стани ти да бегаш од ним. И тој има право да донеси, да фати човек за уше, да мочи, седни ти на ваа столица и правиш управање. Па туа милиони народ има, боне. Кој е тој келаф јо? Сега, да ни кажи кој сте нија. И да олажи народот за јазикот. Кој му даде право да говори за јазик у македонски? Богарите, рекоје. Европејци, која се подписваше
през панския договор, тия сите лесбиянките и тия педерите всекой ден бяха в Македония. Така или не? Сега истото управлява. Защо македонският народ не знае со еден збор да му изръкака устите? Фон дер Лайн, се гайли за македонски язик, шо е да учи. Господи, па шо се гайлиш ти за нашия язик? Остай на нас. Ние ке се поправиме работата. Макрон, айде нека му каже коя е Франция. Франция шо не запусти нас, македонците. От и Франция беше кладена да ищети човечките права на македонците во Пирин, во Гърция, во Сърбия. И тая се завърти гърбо, не полеше. На нас, шо ни правя тамо? Ако ние, ако деца, преговорваме македонски, учител оградеше игла на язико ни. И одупваше. И аз имам книгите тоа, да му пречитам на сите, кои саки да биде. И сега, немаме способни луѓе ние да се браниме сами. Макрон ке ни кажи што треба да направиме. И ние треба да го прифатиме. Ајде да речиме така. Нека дојди Макрон ке омени името на Франција. Да видиме дали ке се согласи. Шиптарите. Ајде ке му речиме Скендербек и Бугарин. Дали ке се согласи. Луѓе што убивае, имае војна против македонски народ и кладоме ся да продаве со пенкало Македонија. Тука е воа нешто не може да разбера. Македонски народ, абе га имаме силата. Само со еден глас. Соберете се, излезите, одбраните се. Одбраните се. Буер Османи подпишва француски договор. И сега, да ти кажа едно, сите овие што се во СДСМ, нема ниту еден македонец. Верувајме, боле, ниту Павле Трајанов е македонец, ниту тој битолчанец од тамо е македонец. Не знам што ги оли се, ама не се македонци. Не можеш ти да се продаваш сам. Зашо? За да влезе албанците во Европа? Не. Оде за да таја, тој е трико, шо саке Македонија да пониште. Не може да пониште, боле. Верувајме оти, нема Македонија да се поништи. Зашто? И религијата е во свето шо се сите религии почнаја од Македонија. И после се одделија некои гранки. Ке го изгоре Евангелијото? Ке офрле? Ако Македонија се оништи, треба и Евангелијото да офрле. Зашто? Македонија се спомнува во Евангелијото. Друга држава нема, освен светата земја, што кажува, Палестина. И Македонија се во Евангелијата. Нема друга земја. 29 или 32 пати, колко е спомената? Мисля, 38 имам случајато. Има едни, има речено 40, има 38, а мегу 30 и 40. Разбираш тамо што е спомната Македонија во Библијата. И религијата е македонска, но не е вистината. Не ја кажувам. Јас може да кажа слободно така оди. Христос беше македонец. Излезе против римјаните да се бие, да го спаси македонскиот народ. Не се ке докаже тоа. Да. Боле, и ти знаеш нешто за тоа. Знам што се согласваш на малце, не 100%, но 50%. Оди, така е. 100%. Кој беа тие луѓе
što je Frlaje volao ovide. Šofere, oti go laže narod. Izleze Ristas, veli, sa da go spasi narodo, oti imaše zgrešeno. Koj narod imaše zgrešeno? Koj? Nemaše zgrešeno narod. Македонците тргаја мака од римјаните. И денес, католиците, тие се, шо имаме мака нија. Не саке. Оти тие ни го убија нашио лидер, Господ шо опушти за да нас спаси. То Исус Христос. И знае, устрамени се. Оти цел свет го знае, нели? Така не. И сјаке ми рече, Христос бил евреин. Зашо евреите, од кој мае мака? Од 67 година, кога Македонија изгуби од италијаните, од Рим, не беа италијани тогај, римјаните, кај Катерини, царо наш беше Персеј, тој беше последниот цар, кој изгуби, од тогаш македонците, не прекинаја да се боре против римјаните. Треба тоа да знаете. Но, музеј доста време дура се организира. Цела е лага. Затоа не саке нас. Сја, ке ме извиниш и многу доста слушатели шо слушат. Може ке рече јас полуде. Не полуде. Не, ваја, ваја е вистината. Ваја. Аба гледате? Олаже народу, Христос дојде, оти народу имаше сгрешено. Имаше прајеше грешни работи за да, и си ја даде живота за да не измие од греовите. Така не. Кој? Од римјаните? Вели евреите го зов. Какво евреи? Која пулиш има сведоци што гледае. Која пулиш ти војнико римјански мујкови на раката шајките. Така ли не? И викаш, као велиш? Ко тој шо рече, Апули жирава, да знај жирава. Апули море, вели, нема такво животно туа, вели. Ко воа, со голем дил. А Апули, нема такво животно ко воа туа, вели. И тие сја, нашите Апули, римјаните му кове, евреите се криви. Не, Христос не беше евреин, Христос беше македонец, јас да ви кажам. Добро, Боне, ајде кажи ти нешто да видиме, но, прво сакам јас и слушателите да се јаве, да се каже нината мисла, зашто има многу да говориме и му треба помош на некои македонци тамо, оти зборојте се ти дава сила, дали ме разбираш? Ти дава сила и која ќе употребиш таа сила, ќе добиеш. Зашто така треба, но ако има некој, пак ја реча, во реку, значи, да говори против ВМРО, против мишкоси, да не се јавува. Се добро дојдени, разве, оти не може да ја слушам, да ми кажве, шо ќе направи Мичковски, знае. Шо прави Заев, не знае. И Војковачевски. Не пуле шо прави, пуле мисле шо ќе направи. Што треба да направи? Ама, тоа е. Не. Сја туа, ако слушам, бре, Боне, да ти каже правина на вистина, зборојте шо кази, аз порано дојдове, излегове сите вълци. Ето и Екимовски. Дали го слушаш, Екимовски? Најголем е предавник тој. Сега е против ВМРО. Против шо прај, вели, работа заедно со СДСМ, вели. Мичковски работа со СДСМ заедно. За да опродаја името, вели. Јакимовски, како не му е страм да излези пред народ? Ако тој е способен, ке има партија, ве, тој нема еден пратеник, има и тој му избега. Сам је. Треба се Мичковски да ослуша Јакимовски што ќе му речи и тоа да прави. Дали? И тој Ристевски. А од Интегра, да. Од Интегра. Денес и кладов, да ми дојде да поврата.
Dobro, bona, jaz ka, da, ti boš da kažeš, no i, i reku tako, i očekuvam makedonci, vamarovci da se jave, da kaže nešto i ti ja preko ovo radio. Spolajte, Đorđe, vidi ovako, ajde, ke počnem od nazad se. Od se prvim ke počnem. Дали знаеш што е причината Стефче Якимовски да ја напушти коалицијата? Јас како што опула, не, не знам, но јас ке се кажа мојата мисла. Оти, тој сака да говори и што ќе говори да се спроведува, да, да ослуша неа. Тоа, ја, а мисла ке да му рекоја, извините, не можеме да правиме така, што вели. Јас така мисла, може, не, не си во право. Причина, види, причината зашто ја напушти коалицијата е тој бараше кога се добија локалните избори, бараше ВМРО да му отстапи директорски места поите. Да клад негови луѓе од, од партија до него да клад директори поите на предпријатија. Така. Лошо ВМРО не му дозволи да клади од поите од, од она што му се следва. Да. Према броја на гласови, значи тој бараше многу повеќе. Ама нинјо пратеник застана со ВМРО? Не, ама Стефче, знаеш, сакаше тоа, да клај поќе луѓе, директори во предпријатија, за да има луѓе за гласање. Било како, меѓутоа. Ама ка можеш да ојш ти против ВМРО сега? Во воа време, кога Македонија губи? Што ти викам, тој го мислеше дека е сега моментот да си обезбеди за него поинаква иднина, за да има директори него и луѓе да, да бидат ситуирани. Е, ама нема пратеници? Е, ама беше во коалиција, така? Е, тоа е причината, да, значи што напуште. И овиду, јас още кога овиду, излезе со со вој гологлафио, пуля задно застанат, кој на која мачор со простенје измочан, седи задно. Си вела, и вој е Соковачевски. На една на конференција. Тој говореше и вој беше донел. И тогаш се вера, ето овој. Тој човек е опасен. Ама си многу радосен со нинјо пратеник. Тој рече, јас ке застана со ВМРО. Епа, размислил добро. Да. Е противна ситуација. Сега, причината е тоа да знаеш, дека тој сакаше поќе места директори да клај на фирми што се големи фирми, речиме, сакаше да клај директори поќе, така. И ВМРО не му даде, и затоа... Ама ој многу против. Сега, што се однесува до ова, што се случува во моментот во Македонија околу... преговорите, така наречени преговори со Европска Унија, ние немаме почнато преговори со Европска Унија. Така. Албанија, да, почна, ние не. Ние ќе почнеме преговори дури после усвојувањето на промената на Уставо, да се клад бугарите во Уставо. Тогаш, после тоа ќе почнеме преговори, а пред тоа нема преговори. Така. Сега, како да ти речам, правиме ЕСАП без крчмар. ЕСАП се прави без крчмар, не се прави. Да, крчмар, јас не може да разбера што збори. Крчмар е, да речиме, во една кафана влегваш, тој што е газдата на кафаната. Се не можеш ти да правиш ЕСАП без него, оти тој ти давал, те служил, тој знае што ти дал. Да, да. Добро. Така. Сега, во случајов е тука македонскиот народ на овие овие умно болни дежо се во владата му дал право да ја водат државата на изборите. За шиптарите. Сите овие и да, овој Ковачевските и сите. Ковачевски не води ништо. Ковачевски да, ништо. Да. Не. Сега, народот значи ги овластува во име негово треба да ја водат државата. Да. Тоа се изборите. Така, а не се изборите јас што сакам да прам, јас дојдов премиер и што сакам ќе прам. Не. Значи народот те избира и ти треба тој народ да го задоволиш што ти го дал поверението да му обезбедиш подобар живот.
Сега, мене не ми е јасно една работа. Така? Бугарите признаваа земја, а не признаваа народ. Значи, не признаваа македонски народ. Да. Како ќе преговараме ние за македонски јазик? А не признаваа народ македонски. Едно е. Така. Второ, значи, за нив, ако нема македонски народ... Нема македонски јазик. Па што, барате да ги метнува во уставо, македонски уставо. Не. Значи, тие не го признава уставо на Македонија. Толку да му е до памет да му речи, чекај, полек. Вели османи, а ние не можеме да му се мешаме во нивниот устав. Па како тие смеат да се мешат во нашиот устав? Тука е реципроцитет. Признај го ти македонското малцинство во Бугарија. Нивниот устав не давало право. Ами нашиот сега не дава право, па зашто доменваме? И нашиот нема. Зашто доменваме? Ама, сака, боли, не ли рекуе, тој е доктор, не е политичар, и тој е арамија, тој е терорист, тој е влезен за таа работа да прави. Се, како доктор, не знам, хирург е, мислам, прави. Е, знам, еден доктор на една жена, а зашпа му извади сите органи од... Не, вика, дека... Јас имав прилика, значи, гледав, вика, дека добар хирург бил. По струката, значи, бил добар. Сега, тоа не знам, така? Но... Да размислат овој Ковачевски, да размисли оти последниот збор на Ковачевски. А ако ти ја командува, Ковачевски потпишва. Ама Ковачевски... Ема, Бонет, извини ме. Да, повели. Тука е поинт. Ковачевски потпишва, ама мора да потпиши. Не ако сака. Дали ме разбираш? Тој е кладен таму. Сакаш, не сакаш, ке подпишиш. Е. Тоа, сакам. Не оти, шо виш, Ковачевски сака, не? Мора да подпиши, зато е тој тамо. Па зато го клада за јачето. Да. Го намести. Така. Ама Ковачевски може да му речи, народе македонски, јас не се сложувам со ова, народе ке рипни. Ке рипни народо. Ако Ковачевски ги почна преговорите вистински, зошто се криеше? Така, сети се назад, во 91 година, кога се осамостои Македонија, кога се донесе уставо, Киро Глигоров излезе на поштадо. Ослушна тоа. Е. А ово му вели, почнавме преговори, славиме, а се пикнае славеа во владата натре, заклучени далеко од народо. Скриени. Да. Зашто тие добија? Не македонски народ. Кај е таа прослава? Зошто не излезе пред народот на площадо да рече, браќа, почнавме ние преговори? Со банди. Значи, тука е лага. Овкос е лага. Така, лага е. Првен, сега излезе едно ново има, бугарите пуштат, тоа е балон, пробен балон за ладење балон. Демек, бугарите не добиле многу она што сакале со преговорите. Самата Европска Унија го рече. Ова сега што е принципо, ова се не лажи, значи го лажи македонскиот народ, ама народот ќе му се освети. Не знам, боле. Ќе му се освети. Го лажи народо. Вели дека бетониравме ова, бетониравме она, не знам ова, не знам она. Ама од кого, зашо го бетонираме? Чекај, ќе објасниме после. Сега, Европската Унија спротивно кажува. Ова рамка што е за преговори со Македонија нема да се однесува за ниједна друга земја. Значи, специфично за Македонија е ова сега. Билатералните спорови што имаме со Грција, пази, и со Грција спорот е влезен во преговорачка рамка. И преспанскиот договор е влезен. Со Грција немаме свршено, немаме почнато со Грција. И со Бугарија влезен е. Оти таму се споменува и преспанскиот договор. Значи, она што требаше ние после 5 години од подпишувањето на договора со Бугарија, а тие одма уште истиот ден почна да го применува со сила, да Турка, Северна Македонија се бриши све што пише само Македонија и така натаму. Сеќа ќе дојде уште полошо.
И зошто барат му прифатија да се клај уставо, да се смени уставо пред да почнеме ние преговори, односно ова ќе почне. Уставот требаше, ако го се сложи, јас не сум да се сложа, да се менва, ако веќете се сложиле, на крајо, последното поглавје пред да влеземе во Европска Унија, тогаш, а не сега. Добро, Боне, ама... Значи, сега ние го пуштаме зајако, седне ќе трчаме по него. Боне, јас не се согласвам да говориме за нас. Да говориме. Ами јас тоа ти го велам. Слушай, јас ка сакам да кажа, зашо да го мениме името за да влеземе во Европа? Заврши тоа. Нема потреба, Боне. Ама не е само тоа, Ѓорги. Но, шо сакам да га оти велиш ти за... Да омениме уставо да влеземе во Европа. Зашо? Не, јас ти велам. Да, Боне, нашите не прашат. Јас ке ти кажа шо е работата, Боне. Времето е доедено сја на почеток. Македонија е бенкарп, знаеш ти. Македонија е свршена. На апарати диши. Македонскиот народ се разбуди, почне да се радостне. И сега вија осменае тој умоболенјо, зашто тој премногу прекладо е нов, за и да дое толку голема сила, да и помине во многу кратко време. Зашто знае оти денес што се има направено на Македонија во овие 30 години ништо не е валидно. Ништо не е валидно. Кога ќе дојде вистинската македонска влада, се ќе поништи. Това го знае. Затоа трче ко луди и макроните, и тия, како што ја реку, педери, лесбијанки, сите трче, мислејки оти, ако и помине, како да и помине, не преши. Ке успе. Нема да успе. Затоа сите сега кладени се неколку да вики по Мичковски. Оти Мичковски зборо го вели, а ти ја окажвена обратно. Како му одговара на нив. Де. Е, сега, отиде во Будапеста, отиде да се стретни со Груевски. Па и ако отиде да се стретни со Груевски, зашто не? Па, Груевски е македонец, тој е еден од борците, што се бореше за Македонија, зашто е во Будапест? Зашто обранеше Македонија? Работата е за ним и опасна. Но овој келафиот таче шо увеле, тој ќе дарва невестата. Повеќе од другите. Оти тој окладое да ја вади жешките костени од огна. Тој е кладен сега. Не албанците. Јас ти вела оти. Сеја, ми е жал многу за Мичковски, оти работа толку тешко и живота нина му е во опасност за да спаси Македонија и да спаси македонски народ. Има наши луѓе из Легве, велет, тој работа заедно со СДСМ. Затоа оправи референдум. Почитувани слушатели, сакам јас да ве прашам вас, ако слушате, ако имате уши, дали треба референдум или не треба? И дали знаете што значи референдум? Човек, јас да ви кажа, се проба со предвремени парламентарни избори. Е, не може, не се предава вија, така или не? Не се предава. Ги држи Европа и Америка, да. Ги држи. Сега, шо прави Мичковски е ронг? Не, шо прави Мичковски? Вели да продајме? Не. Му вели, вие сте рами, вие ќе ојде затвор, вие продадоте Македонија. И сеја тија зборови и кажува да биде лоши за Македонија. Ако и вели тија, ама друго мислел. И македонскиот народ спи. Абе, излезите, бе. Абе, излезите по улиците, бе.
Ебе, 24 сати се, Македонија се ослободи. Ѓорѓи, види. Клото кај народот го изгуби овие. Значи, нема, ја нема таа поддршка. Она не знае ме, не, пули, едни пати, пули, јас си не вервам, ама едни пати те прави да почнеш да мислиш. Не. Ама таа е една голема поддршка. Ето, сега ќе ти кажа јас, за овој референдум. Ќе успее? За да има референдум? Види, тие не икјат референдум. Да. Не икјат ништо живо. Не, ама и полека, и нашите потребите ли не, не икјат? Јакимовски, Ристевски, тие што се, што асаке Македонија, и тие не сакале референдум. Абе, тоа е, тоа си ја може и глава да иде и слушниш. Види, мислам тие се едни мали партии, кои... Види... Тие се што праве проблем. Не. Тие се мали парти кои го фаќаат риби во матна вода. Така. Ќе стоиме ние во позадина, ојте вие напре, ама сетне ние да добиваме. Тоа е. Тоа е. А, ама од која страна го видовме? Аби пример ете сега тие, јас го видов тоа малце. Каде што и Стефче вика и и овај Ристевски дека да се подпишело меморандум меѓу опозицијата, така, значи да се подпиши книга. Стефче, окажваше тоа. И не меморандум да гарантира оти ке го отворли преспанскиот договор. Тоа илјада пати го има казано Мичковски. Се ке употребиме за да го направиме тоа. Не, тие сака да добијат поени. Ова му е... Е, ама за да добијат тие поени, Македонија губи. Не... Боне. Еден глас да зеве, ке зеве. Македонија губи. От и тие се согласве, шо вели Мичковски да оправи, и тие овели истото. А тие овели Мичковски, ако вели, а предава Македонија. Има луѓе, слушай туа, шо се јавуве, има луѓе, шо верве. Тие нека верват, вака, Ѓорѓи. Вака, понаше, се понаше, поселски, ке се кажи. Тие се свесни дека ВМРО ги добива следните избори. О, е, е. И овие сега сакат да си обезбедат место да бидат натре. Тоа е целта и на Ристевски, и на Стефче Јакимовски. Ама тие, тој Стефче беше го натре избега. Не. Ама тие затоа се велат. Дајте да подпишиме, Мицковски да подпишиме, ние со Мицковски да подпишиме, да. Дека кој ќе дојдиме на власт, преспанскиот договор ќе го поништиме. Ќе го поништиме преспанскиот договор, ќе поништиме договорите со Европа. Тега, тоа му е на нив една цел само за да добијат гласови повеќе. Јас, ама ако добие, тега. Тие гласови ќе добијат ВМРО. Не, дали ќе добијат од ВМРО? Не од СДСМ. Види, има многу во Македонија неопределени гласачи. Кои не се за нијадна партија, се неопределени и во еден даден момент прават пресврт во гласањето. Има една, еден... Свингас, туја и кажува, свингас. Има една група, значи големи на такви луѓи. Ели тамо, ели тамо, не му пречи. Јас го гледав Маријан Ѓорчев. Од Прилеп? Не. Маријан Ѓорчев. А, Маријан Ѓорчев, е ембасадор во Бугарија. Зборуваше со овој Деспотовски, како се викаше... Леле, мајко, јес. Една дебата, мислам... Је, да ти е гнаш да ослушаш, тој опасен човек. Човекот, Ѓорчев ја објаснуваше реалноста. Што се случува? Како се случува? И тој му рече отворено. Нани во Европа нема гајле за нас. Да. Му го рече отворено. Да. Јас сум присутствувал на многу преговори. И тој го рече, пријати што го рече, кај е Хан, кај е Могерини, колку ни да... кај е Меркел, кај е ова што беше на Америка, на Англија, Маргарет... Тача. Не. Еј, земи. Вика, тие како не убедуваја нас? Кај се сега се јава? Тие си се обезбедија? Не боја, гајле нај за Македонија што се случувало, шо ќе би со Македонија. Ние треба да бериме гајле. А тој Деспотовски, првен, едно да знаеш, Деспот, Деспотовски,
деспот, значи бил господар некогаш. Некој од неговите предци бил, затоа е презимето Деспотовски. Значи бил некој голем. Е, деспот, кажува на грчки владика. Не, не, ова е деспот човек кој бил... Ама, владиката на грчки се кажува деспот. Е, добро. Ова е деспот, значи, кој бил некој си негов во минатото... Некој од фамилијата. Што викаат Колел Бесел. Да. Обично се ти. Значи, тоа е со Социјал-демократскиот сојуз. И постојано зборуваше, видиш, Ѓорче беше многу смирен човек, ако го праташ интервјуто. Паметен. Смирно зборуваше, убо зборуваше, на крај му вели, добро си запнал, моли, против ВМРО, ВМРО, ВМРО. Јас не сум дојден од ВМРО. Јас сум дојден и индивидуално зборувам. Ако сакаш да збораш за ВМРО, викни човек. Исто едно време го имаше и тој Евтофио. И на него му рече така. Зашо ме викна тоа? Остане да ти одговорам, вели. Значи, во моментов ова, се ова што се што го прават околу овие моментално преговорите, она што го велиш ти, како го велиш ти зборо фасарија? Фасарија. Е, тоа ти е, ова све. Фасарија знае, проблеми. Е, тоа е ова све. Ова лажат. Лажат, го лажат народот, но народот не спија. Веќе знае. Народот знае. Сега тие рекое, оди. На едно место со Стефче се согласив јас, кој рече, ајде да одиме на презвремени парламентарни избори. Па, ајде да се согласвам, ај натерај ги, ето, Мичковци секој ден му вели, ајде, не оде, ај направи ги ти да оде на презвремени парламентарни избори. Ознаеме што е по-добро на презвремени парламентарни избори. Ама и Мицковски му рече, ќе прекинам да барам предвремени избори, поништете го член 12. Не. Од договоро. Е, тоа не чини за Македонија. Така, не, така сака да кажа. Мислам, шо сака по-јасно да биде кажено? Нема да барам предвремени избори, поништете го член 14 од договоро. И францускиот... Не, ама... член 12... Е. Шо е од договоро, што го подпиша Зајако, е влезен во францускиот предлог. Значи, тука треба се преговара за историја, тука треба се преговара за јазик, тука треба се преговара за учебници, учебници, ти реков ми речи. Зато ти му речи, поништете го член 12. Нема да говориме. И не бараме предвремени избори. Терајте до крај мандато. Не саке. И тоа не го неќат. А тоа е, тоа сега да кажа, или против Европа е. Така. Е сега, дали против Европа, еве, тој од Европа рече, тој што е Мишел. Значи време било опозицијата во Македонија да почне да размислува рационално. Демек да се сложи со оним што сакаат тие. Не, опозицијата, цел македонски народ е. А не беше свесен дека по 80-100.000 излегваја народ тие 10 дена. Првите 8 дена излегваше по 100.000 народ. Тоа каде? Кажа во некој вести нигде? Нигде ги. Нигде во странство не излезе. Не излезат тие демонстрации. BBC еднаш не спомна демонстрации во Македонија. Еднаш не се спомна. Демонстрациите. Значи во светот беше се мети млеко. Кој ништо да не се случува во Македонија. Та е Урсула. Дојде Урсула да ја прави нашата судбина. Урсула беше министерка за одбрана на Германија. Па таа беше на суд за пронебера на големи пари таму. И сега дојде таја да се согласува со тој е проблемот на македонците. Така ни рече французино, така ни рече Урсула, така ни рече... Нека велат те што сака документо се гледа, шо пиши во документо? Не само тоа, но ако таја рече нешто јас да направа, јас ќе опитам дали ти опраиш тоа за тебе. Не, ама Ѓорѓи, таја во јавност излегва. Вербално кој ќе зборва многу убо. Ама во документо обратно пиши.
И сетне таа ќе му речи, па вие се сложивте, бе. Да, да, да. Јас не ве натерав со сила. Да. Вие се сложивте. Anyway. А македонскиот јазик тие не смеа да си дозволат ни со преспански договор, ни со бугарски договор, не смеа да си дозволат да се зборува за македонскиот јазик, македонскиот идентитет, македонската историја. Зашо да зборуваме за нас? Ама Заев во времето уште кога почна, го рекоа бугарите, кога можевте да му дадете на грците, ќе ни дадете и нас. Со грците не свршиме. Така. Не, ќе дојде уште. Но, со грците, ќе има уште. Македонија името, ако ние не ги поништиме овие договори, Македонија името ќе се избриши. Но, грците ќе го избриши. Грците има околу 80 луѓе собрано од свето. Шо лобира за ни? Не, луѓе кои го приготвуваат и договор. 80 истакнати луѓе. Ние со кој појдавме, бе, со Зајако ќе ни прави договор нас? Со Димитров. Димитров сега скока се и тегни очите, ова не е, она не е, а тој го подпиша? Димитров, кој ќе врви, кој ќе дојма македонскиот народ на власт, Димитров нека има место за него и сите вија. Као Педеровски, кој отиде во Галиќа, тамо као пречекае. А, во Галиќник на свадбата, да. Као пречекае, ка се деше кој е магаре во Угарта, со ушите паднати, ка не му е страм да оди во Галичен по тоа место. Таму е роден тој? Не. Во Галичник има традиционално се прави свадба. Свадбите. Свадба се прави традиционално. Ама сите као неко, предавни. Увикаја, јасно го пуле. Добро, понајкуваме се една песна? Може.
sin mi Kostadin, Kostadin. Kade sin mi Kostadin, Kostadin vojvoda taka pidano. Kade sin mi Kostadin, Kostadin vojvoda taka pidano. Se manko, o žena, o žena. Si ti se manko, o žena, o žena. Si ti se manko, o žena, zajna makedo. Слушате гласот на Македонија, радио станица која емитува 24 часовна програма на мајчин македонски јазик. Диалектната карта на македонскиот јазик е изработена од одделението за диалектологија при Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков. Литературниот македонски јазик се базира на врз централните говори на западно македонските нарече на македонскиот јазик во своето богатство од диалекти се протегал и се протега многу пошироко од територијата на денешна Република Македонија. Македонскиот јазик е јужнословенски дел од јазиците и е дел од јазичното семејство на едноевропските јазици. Македонскиот е службен и национален јазик во Македонија, а наедно и официјален признаен како регионален службен јазик во Грција, во Горица и во Пустец во Албанија, каде што живее многобројно македонско население, и во Србија како официјален во општините Јабука и Пладиште, Романија и во Косово. Македонски се зборува и во Австралија, Бугарија, Грција, Канада, Соединетите Американски Држави, Црна Гора, Турција, во некои земји членки на Европската Унија и преостанатата македонска диаспора. Вкупниот број на македонски говорници и тешко да се утврди. Поради несоодветните пописи на бројките се движи околу 2,5 до 3 милиони луѓе. Според етнологији, македонски се зборува и во југозападниот дел на Бугарија и во северна Грција, но нема податоци за бројот на говорители, стои во Википедија. Македонскиот диалектно е посебна развиена гранка на македонстиката, која се занимава со проучување и истражување на документирање и зачувување на македонските диалекти. Како стабилна научна дисциплина во македонската диалектологија се развивала по кодификацијата на македонскиот јазик, но нејзиното присуство се забележува во пред 1940-тите години. Македонскиот јазик е постара дисциплина и датира уште од првите научни трудови што се занимавале со македонскиот јазик или од втората половина на 19-тиот век. Како позначен македонски диалектолози се забележуваат Вратислав Јагич, Вратислав Облак, Виктор Григоривич, Мечеслав Малцински, Зузана Топалњенска, Божидар Видовски и други.
Диалектите на македонскиот јазик се варијација на старонародниот литературен јазик. Македонскиот јазик има околу 27 диалекти, поделени во три главни групи. Главната граница помеѓу два блока, источните и западните диалекти, е планината Скопска Црна Гора. Продолжува со реката Вардар, па се до Егејско море, Бело море. Главна особина за западните диалекти е побавното тоналитет и на диалектите, користење на тројниот член и акцентот паѓа на третиот слог од крајот на зборот. Заедничка особина на источните диалекти е побрзниот тонатарен на зборувањето, кратењето на зборовите и променлива позиција на акцентот. Диалектот се зборуваат на целата територија на Република Македонија, Пиринска Македонија, Егејска Македонија, односно Беломорска, Мала Преспа, Голо Брдо и Југозападното Косово. Македонскиот јазик со сите негови диалекти има над 3 милиони говорители, стои во текстот објавен. Според енциклопедијата на професорот и македонист Виктор Фридман, македонскиот јазик има од 2 до 3,5 милиони говорители. Според пописот од 2021 година, вкупното население во Македонија изнесувало 1.836.713, при што македонскиот им е мајчин јазик на 61,38 од попишаните македонски. Македонскиот јазик исто така се изучува и зборува како втор јазик во сите етнички малцинства во земјава. Надвор од Македонија има мали етнички македонски малцинства што зборуваат македонски јазик во соседните земји, вклучувајќи 4697 во Албанија според пописот од 1989, 1069 во Бугарија, попис во 2011 година, 12706 во Србија, попис 2011 година. Точниот број на говорници на македонскиот јазик во Грција е тешко да се утврди поради политиката на земјата. Само си.
Đorđe, nema mnogo vreme, samo malce ću objasnim okolo ova za makedonskiot jazik. Znači, ovo što go čitam, makedonskiot jazik je opfaten na celata teritorija na Makedonija, etnička Makedonija. Така. И значи ова е од Институтот за македонски јазик, кој добро му кажува дека македонски јазик се зборува и во Грција, се зборува и во Бугарија, се зборува и во Мала Преспа, се зборува и во Србија, а овие запнаа македонскиот јазик и македонскиот диалект во Република Македонија. Значи нема на друго место диалекти, не се зборува на друго место јазик. Да, Боне. Точно така е, Боне. Кошо велиш ти, затоа ја се страма многу пати од нашите историчари, гласологи и работи, што седат и говорат и кажуваат оти наши јазик паѓа на евро, на азитски нешто. Не, на дели од групата на словенските јазици. Полека. Говела. Така говела. Да, понека, јас да ви кажа сеш едно нешто. Русите тој јазик го говореа поред? Не. Well, сега. Сите Украина, Полска, кој Србија, Бугарија, тие овој јазик индо некак си така јазик кој јам читано. Сега ќе се вратиме назад. Имаме податоци што кажва оти името Македонија е едно од најстарите. Има книги што јас го имам читано. Јас имам книга што пише тоа 2265 години пред Христос имаше цар македонец. Македон се кажваше. И се кажваше тоа место Македонија. Македонија, Траки. Траки е исто така старо име. И Палестина. И Персија се кажваше едно цело, другите Моравија. Сеа, тие луѓе тогаш зборваа јазик? Мора да зборваа, нели? Е, кога пиши оти имаше Македонија, требаше да има и пред 2000 години македонски јазик. Може да е друг диалект, не пречи. Но, кошо греди времето, се менва. Дали ме разбираш што е работата? Сега, кога се запознати 5-6 јазици во светот, туја га имам книгата, јас кај. 6-7 јазици, а еден од најстарите, окажува го е македонски. И, сега, еден сашуле, не на коле сашуле татко му тува. Тој има писано во едни, во дезнено издаање во пуля. Зборој денес што зборваме ние, тоа што се зборвае. Има мешани. Сакам да ти кажа оти, као оти. Сеја, зашо овие луѓе кажува оти? Македонскиот јазик е кодифициран 44 година. Тука е нешо што сака да покаже тие оти е кодифициран. Биди ѓоѓи. Но сакам да му расправиме на македонски народ да знаеш. Кодифициран, значи тоа е признат јазик во Обединетите нации. Се оформија Обединетите нации. Но јас ќе ти кажам, тога не беа Обединетите нации во тоа време. Тогај беше Југославија, во Титово времето. Војната беше, немаше тогај, полека. Кога има народ што зборва во јазик, не можеш да почнеш од 44 година навака да речи овој јазик е признат. Зашо? Јас си роден пред 1944 година. Ја зборвам во јазик. Од кај оно во јазик? Од мајка ми и татко ми. Мајка ми и татко ми дјанако. Од нина мајка, нинјо татко. И одиме, Бог знае од колку време се зборва тој јазик. Јазик не можеш да направиш.
кажи ми во вие години, нека рече од излезе еден нов јазик. Едно ново писмо. Ај нека ми кажи. Јазикот се формира со години. Зема да. Многу време да се формира еден јазик. Јазикот се формира и после се... Ама, се една работа да појасниме, Дјоки. Чекай да појасниме, бака. Македонија, да речеме, во пред Втората светска војна му беше забрането да зборува македонски. Beside the point. Ама чекай се, дозволи. Значи, кога веќе војната почна да се префрлува да победи коалицијата, антифашистичката коалиција, кога почна да веќе да се виде дека Хитлер го губи рато. Така? Иначе се почна со организација на Обединетите нации. Веќе се почна со организација. Официјално Обединетите нации почна 48 година. Да. Во Њујорк, официјално. Ама пред тоа почна да се прави припремата за Обединетите нации. Значи, со таа кодификација не смеј појќе да се забранува македонскиот јазик да се зборува. Тоа е кодификација. Се дозволи македонскиот јазик има право да се зборува. Тоа ти кажа. Знам. Тоа значи. Тоа ти кажва оти кога дојде во времето на Југославија, кога се обединија тие како стајци, да ја кажеме стајци се кажува. Да. И тогаш излезе македонскиот јазик, се писал и војеваш. Но тие го зборуваат тој јазик и пред. Не. Во Обединетите нации вели овој јазик не сме да се забранува. И до тогаш беше забранет. Ние не смеевме да зборуваме, така? Но. Шо, но. Ти зборуваше во Грција јазик? Но, слушай. Македонски? Но, слушай, јас да ти кажа, Македонија беше поробена. Да. Немаше ништо право. Ние се зборуваме јазику. Ама... Но, извини ме, извини ме. Да. Јас ти каза... Ама меѓу нас го зборам. Но, доста е. Меѓу нас, така? Ама полека, не го направиме тогаш. Јазикот постое со илјади години. Јазикот постое од секогаш. Е. Никој паметен човек... Слушај, на бугарите јазикот не постоеше. Не. На грците јазикот не постоеше. Не. На русите јазикот не постоеше. На украинците, на полаците. Сја. Кога дојдоје светите браќа Кирил и Методи. Кирил и Методи, мисла, тогаш тие бугарите направија ресијани да вербат во верата и мода дое во јазик. И тие и на србите исто. Писмото наше И на русите? И на, ама изборно јас и русите. Е, сега, зашто тие, саке да кажа, тие езици се постари од македонски? Тоа и мене ми е зборо. Ја те разбирам шо ја. Сега, ама, нашите треба, господине, почекате ме. Вие, кога дојдете со аспарух, кој донесе на Црното море, не донесе со овој јазик, што зборуваме сега. Кога дојдоје тие кај нас, онај дое овој јазик. Ние озборваме. Може се дијалект. Знаеш ти, во византиците озборвае на Александер коине јазик. Дури да дојдат овие светите браќа да донесе прве глаголицата, после кирилица на браќа. И како да го завртиш? И византиците зборуваа македонски. И Свети Кирил и Методи, он направи овој јазик, за да може да и обедине сите, кој што и обединија вие сја, што име. Сите зборуваа македонски јазик, само сја, што име малце дијалект. И писмата се исти. Види, мислам Путин го призна еднаш. Не знам дали се сеќаваш кој му рече на... И папата го рече. На Иванов кој му рече, вие неописменивте. Јес, тој и религијата е. И папата го рече, Македонија е портата што влезе ресијанството во тоа го рече. Ројде времето боне, да, но му благодара на овие патриотите наши македонци, што не дадоје поддршка Иванош, ниту еден, ако, за жал. Ако, има право. Е, не, нема никакво право
Зашо? Шо сме ние? Ке лаеме тука? Тие, ако се саке Македонија, треба да, да излезе, да му каже на народу, туа сме ние. Ајде, напре. Но се крие као да не реча. Да не реча збор. Оти доста во години си. Добро. Ете, тоа беше све што припремаме за ова вечер. Се надавам дека програма ви се допадна. Ѓорѓи и од мене Боне, до слушање, до нашето наредно јавување. Имајте си пријатна вечер, добар сон, уште подобар утрешен ден. Со мисла, Македонија во срцето. До слушање.